2,5 милиони денари вреден инвестиционен зафат во реконструкција на спортското игралиште во населбата Три Чешми дава резултат. Граѓаните од оваа населба не го криеа задоволството од овој чекор на општинарите и денешното негово ставање во функција. Претходно овде работевме на поставување на специјализирана тартан подлога, а исто така на спортски реквизити, на санирање на оштетената и дотраена ограда околу спортското игралиште и поставување на целосно осветлување, односно на рефлектори. Целта на оваа игралиште е сите спортисти, сите оние кои што сакаат да рекреираат во населба Три Чешми да имаат едно катче место каде што ќе го користат, ќе спортуваат и ќе рекреираат. Што за спомнатата сума е завршено и теренот да е подготвен за користење. Ова што е подготвено, во игралиште. Ова е петка. Не петка, десетка е. Добро е, уште нешто треба да се направи. На пример, вака, клупи да се постави тука, родителите, бабите, дедовците да дојдат да седнат да ги гледаат децата како играат. А ова? Ова се е задоволно, добро е. Ова е трет реконструиран терен согласно програмата за реконструкција на спортски терени во градските населби со тартан подлога. Наредните три во населбите Дузлак, Сењак и 8 Ноември ќе бидат со подлога од вештачка трева. Во меѓувреме, стартува реконструкцијата на улицата Браќа Даневи. Со ова практично стартува првиот дел од проектот на Светска банка за детална реконструкција на улиците во урбаните средини. Веднаш потоа, освен улицата Браќа Даневи, ќе се врши реконструкција на подземната инсталација на улиците Солидарност и Пети Конгрес. Што опфаќа реконструкцијата и колку тоа општината ќе издвои од касата за овој зафат? Канализација во должина од 270 метри и водовод во должина од 200 метри. Проценета вредност 1.600.000 денари, која е програма усогласена со програмата за градежно земјиште на општина Штип. Оваа и реконструкциите на останатите две улици се очекува да завршат до крајот на идниот месец.